Не загадувајте нашата планета, таа е наша иднина. Сакам здрава и чиста планета. Баш е штета да не се чува оваа наша планета. Не фрлај смет во нашиот свет. Биби води не фрлат и чистат ја планетата Земја. Природата е богатство што треба да се чува. Пораки за чиста животна средина, транспаренти со содржина да не се фрлаат отпадоци по улиците и надеж дека возрасните ќе ги следат стапките на децата. Учениците од основните училишта во Штип денеска се вклучија во акцијата за подигање на свеста кај граѓаните со цел да живееме во средина без ѓубре и отпадоци. Денеска со малите дечиња, второ одделение, се собравме да покажеме како треба да ја чуваме нашата планета, да не фрламе сметови, уште од мали нозе да се навикнуваат на таков ред. Со соодветна манифестација настапија и децата од основното училиште Димитар Влахов. Еден дел од учениците чистеа пред и околу училиштето. Учениците од останатите општински основни училишта во Штип поделија пораки на случајни минувачи, со цел да проработи и свеста кај граѓаните. Еве ние, учениците од Основно училиште Димитар Влахов, денеска учествуваме во оваа акција за здрава и чиста средина. Се надеваме дека ќе го следите нашиот пример. Но граѓаните на терен согласни. Свеста не работи и постојано ѓубрето наместо во канта завршува на улица. Анкетираните велат дека треба да се казнува за ова како пракса да стане минато. Секој треба да ја чува животната средина. Како работи свеста кај граѓаните кога е во прашање фрлањето ѓубре? Слабо. Слабо. Свеста кај граѓаните, кај, може да кажам, повеќето не работи воопшто. Кај што јас живеам таму горе, населба горе, тоа се фрла ѓубре, тоа е чудо. Тоа е стварно без везе. Што треба да се преземе за практично да Казна, дете, казна. Само казнување. Јас живеам у Германија моментално. Таму ако фрлиш нешто на улица, оно што е под тебе, ќе те пријаве. И ќе си платиш казна, не знам колку евра таму. Само казна, иначе со убедување, со зборување, никој ништо не верува. А, нема тоа. Ние не сме културни за тоа. Кажувам се оригинал. Се ќе ти го дадат там понагоре, ќе го фрлиш. Значи не работи свеста кај Не работи, уопште. Треба да се преземе за да Ма ништо, ако тука немаш ништо, не се презема. Нич не се води. Работи ли свеста кај граѓаните? Не, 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 не. А ваквите акции даваат ли резултати? Даваат. Во акцијата се вклучија и општествено одговорни компании кои поделија подароци на учениците. Ваква акција претходно спроведоа и двете детски градинки во Штип.